Пред да започне со видео, луѓе, ве замолам да оставите лајк и субскрајб и пишете долу во дескрипција Kickster Gang и ќе те поздравиме во следно видео. Ај само. 2019 година. Прилично интересна година, ја почнав во Швајцарија. Оттаму не снимав влогови, ама имам слики оттаму. Исто таа година ја започнав со ова видео овде. Од почетокот на година си имам зацртано цел, што 50% ја стигнав целта. Годината ми продолжи со активно радење видеа, можда, едно видео месечно. После тоа организиравме митап, Ритко имаше митап, ние бевме со него цело време, направивме интересен контент. Тоа беше така интересен момент од годинава, што ми значи. После тоа дојде летото, кај што со Марче направивме прејаки видеа, ево ви дел од видеата. За малце ќе завршивме в полиција, ќе настрадавме. Извини. Вакви ретардирани работи како што видовте сега имат кај Марче на каналот, ќе оставам негов линк во дескрипција. После тоа се се одвиваше океј, започнав соработка со луѓе што порано сум можел да ги гледам само на YouTube и никогаш не сум можел да соработам со нив. Ама еве денес соработам со нив. Не сакам ништо да откривам. Во 2019 година научив многу работи, се ослободив од многу луѓе што ми го трошеа времето бескорисно и што ме замараа со нивни глупости. Исто така на почетокот од 2019 година имаше една драма со Перо Зеро, што беше чиста глупост. И Перо Зеро ми се сожали и ја заправивме драмата, пошто сега ќе пропадна делата. Почетокот на октомври или ноември месец, охридските јутубери, што се сите гениалци, почнаа да се договараат за да организираат некаков настан. И успеа да организираат настан благодарение на Бебе Дете Бог, односно Вик Какароцки, односно Вик Крстановски. Виктор. Фала ти многу, Вика, го гледаш видеово, организиравме настан, беше хуманитарен митап за Тачо. Имаше премногу јутубери, беа Ритко, беше Бамбо, еве ви нешто оттаму. И како што знаете, таму настапував јас, еве го мојот настап. После тоа давав шанса на публиката да ми даде предизвик и сите предизвици беа со склекови и сега работа беше да одберам колку склекови ќе правам и некој рече 10 склека прави и предизвикот го извршив. Еве ви дел и од тоа. Два, три, четири, четири, пет, шест, шест, седум, седум, осум. Така, тоа е тоа, луѓе. Фала многу што гледавте видеово. Се гледаме со следно видео во 2020 година. Среќни празници, се најубаво. Се гледаме нованско. Чао.